Во собранието и денеска продолжи дебатата за продолжување на кризната состојба во енергетиката до април следната година, со која што владата треба да добие одврзани раце за интервенции. Таму Андријана Лазова, имаме во живо во вестите, па Андријана, да чуеме какви се најавите, дали опозицијата ќе даде поддршка. Позже се уште трае дебатата овде во Собраниската комисија за одбрана и безбедност, каде што на дневен ред се ставени двете точки за продолжување на кризната состојба во однос на струјата и на испораката на топлинска енергија. Ке видиме дали опозицијата ќе даде поддршка. Ова денешна седница е практично четврти ден од расправата, каде што главно дебатираат, односно ги произнесуваат своите ставови само пратениците од опозицијската ВМРО ДПМН, а од присутен од како владин представник овде министерот за економија Крешник Бектеши. Генерално позициите, ставовите на ВМРО ДПМН ни се познати со оглед на тоа што тие сметаат во постојано повторуваат во изминатиот период дека владата чекало до последен момент за да прогласува кризна состојба преку која тие велат целиот трошок ќе оди само преку грбот на граѓаните и од тоа никој нема да има бенефит. Последица на оваа кризна состојба велат дека е недомакинското работење на владата и тоа што се намалува производството на струја во државата, а исто така ја искритикува и власта зошто бара спаса само од Бугарија, која што вела дека е непријателски настроена кон нас и зошто помош во однос на енергетската криза Македонија не побара од Србија или Косово. Да чуеме дел од ставовите на опозицијските пратеници. Во ниједна случај не може да се каже дека во овој момент се најде било како решение. Да, ке се проводи кризна состојба на крајот на сите овие говори. Мнозинство да е мнозинство, 61 е повеќе од 44 на крајот, а дека треба да се грижи на земјаните и за тоа што земјата потреба. Меѓутоа, некој ни очек никакво резултат на комбина на грешни кој што од ден на ден само се проводочуваат. Очигледно е дека власта не знае да се справи со овие проблеми. Ниту пак знаела кој предомина Не само што ја укинавте ефтината тарифа, туку и струјата ја поскапевте. Да не може граѓаните крај со крај да врзат. За жал, според овие податоци, што ги прочитав, немате срам ни образ. Како ќе ја поминат граѓаните оваа зима и самите не знаат. Борче, со прогласување на кризна состојба практично се отвара можноста за дистрибуција на средства кон државната ЕСМ и набавка на јаглен мазут и газ и непречено производство на струја во наредниот период, како и ограничување на потрошувачката на струја и можноста владата да носи мерки за штедење. Предходно, како што знаеме, кризната состојба ја донесе владата, но за нејзино продолжување мора да се произнесе и да одлучи собранието. Нието во овој момент трае дебатата за продолжување на кризната состојба за поради недостиг на електрична енергија. Се исцрпува веќе листата на пријавени пратеници. Веќе наскоро треба и да се гласа, но зборувам за во Комисијата за одбрана. Потоа следува секако и дебатата во однос на недостигот од топлинска енергија, која што најверојатно оваа дебата ќе продолжи во текот на утрешниот ден, а во среда и целиот пленум, односно собранието треба да го каже и последниот збор, дали се за продолжување на кризната состојба, со оглед на тоа што овој ден е практично како послед ден, последна рок за одлучување. Во четврток има пратенички прашања, а од сабота, доколку се изгласа кризната состојба, треба и секако да отпочне од 1. октомври и да трае во наредните 6 месеци. Јас после ова вклучување ќе се обидам одговори да побарам и од министерот за економија Крешник Бектеши за оние прашања кои што ги спомена и Кате во пред мене во однос на преговорите со Бугарија, дали Скопјани ќе останат без топлин енергија и секако кој е исходот од преговорите со Турција, каде што беше и министерот за економија. Тоа се засега сите детали.